Ова е проект кој што го спроведуваме со компанијата Винербергер. Практично компанијата Винербергер донира дел од нивните производи на Хабитат. Покрај во Македонија се спроведува и во други европски земји, каде што има канцеларијата Хабитат свои национални канцеларии. И проектот е од повеќе интервенции кои што ќе се направат. Една од нив е оваа промена на покривот на училиштето во Башино Село. Тоа е само еден дел од активностите кои што ќе ги направиме во иднина. Нашата соработка започна пред година и пол со потпишување на еден договор во кој што компанијата Винербергер се обврзува преку Хабитат да донира свои материјали и да ги ставиме тие материјали во функција за некои проекти кои што ќе бидат од корист за сите граѓани. Еве, денеска е првиот тој проект во училиштето во Башино Село. Колку средства ќе се употребат? Во училиштево ќе се употребат 350.000 денари, толкава е донацијата за ова училиште. Вкупната донација за Македонија од Винербергер е 35.000 евра за оваков тип на активности. Сега следниот чекор повторно во Велес, јас се надевам дека ќе имаме уште една до две интервенции. Едната е на Центарот за деца со церебрална парализа, каде што исто така ќе биде променет покривот, а за другите интервенции ќе зборуваме понатаму. Сега во моментов треба некои други предуслови да се исполнат за да може да се донира. Дали може да се знае за колку време ќе се реализира всушност овој проект? Средствата се тука, ги гледате и материјалите дека се овде. Другиот дел од средствата и градоначалникот ќе каже се обезбедени од општината, бидејќи не е само керамидите во прашање кога се прави една ваква реконструкција и во зависност од тоа како ќе се организира и какви ќе бидат временските услови, ќе има можност ова релативно брзо да се заврши.